УГД Штип денес одбележа 16 години од постоењето со 30.000 редовни и вонредни студенти и околу 8.000 доделени дипломи за завршено високо образование. Денеска прославуваме 16 години јубилеј од нашето основање, од денот кога Универзитетот Гоце Делчев се етаблираше како нов универзитет и од денот кога почна да го гради својот профил на високообразовниот простор во нашата држава. Мора да кажам дека универзитетот, иако најмлад, уште од самите почетоци започна една динамична развојна политика, како резултат на што и релативно бргу се етаблираше меѓу универзитетите. Значајниот јубилеј на Штипскиот универзитет, кој го стекна епитетот втор најдобар во државата, е сатисфакција и за студентите. Студентите во фокусот е принципот на кој што е изграден и постои нашиот универзитет, и тоа е така, затоа што ние студентите сме столбот на постоењето и неминовно сме вклучени во голем број на настани и организации. Имаме можности активно да бидеме вклучени во студентските, во Универзитетското студентско собрание и во СОМА. Исто така, на нас не ни е исклучено можноста да бидеме дел и од наставно-научен совет, каде што со професорите можеме одговорно и јавно да говориме за принципите и проблемите со кои што се соочуваме. Свечениот чин беше повод да се доделат мотивациски награди на 17 студенти кои дипломирале лани со најдобар успех, пофалница и вредносен ваучер од 10.000 денари. Никогаш не се фокусирав да бидам најдобра студентка за време на студиите, напротив, сакав да напредувам и лично и професионално. Сепак, од друга страна, сметам дека наградите се одличен пристап за славење на напорниот труд и работа за време на академските студии на студентите. И самото најмало признание може да биде огромна мотивација за студентот, а исто така и да ги поттикне и останатите студенти да работат уште понапорно. Свеченото одбележување на годишницата на УГД Штип опфаќа и други активности, како што се организирање медицински пунктови за бесплатни здравствени прегледи, музички перформанси и слично.